Црни рекорди. Први сме во Европа по број на мозочни удари, втори по смртност на доенчиња и трети по најмалку преживеани од рак. Ова се катастрофалните податоци што ги извади на виделина најновиот извештај на Европскиот здравствен потрошувачки индекс, кој го изработува Европската комисија. Се во ова Македонија ја става на дури 34-то место по квалитетот на здравството, од вкупно 35 земји колку што се опфатени со истражувањето. Оно што европејците го напишале на хартија, пациентите во нашите болници се кој ден многу преживуваат. Младиот кадар, учењиот кадар не избегаат. Тука стана, нивните деца. Многу се чека. Боже, нови болници уште, боже, ова праќат, а ги враќат пак, пак не работат. Боже, ова инструмент, нов инструмент, беше, но нек ни еден пријател беше доаѓал со автобус, да знае, а, да рече, не работи, рече, мора да дојдете друг пут. Боже, закажување и пак ги враќат. Загрижува и податокот дека македонските пациенти се изложени на енормно голем ризик од инфекции во болниците, така наречени МРСА инфекции. Немаме статистика каква се интрахоспиталните инфекции, инфекции кои се во болницата. Кај нас постои голема стигма дека тоа не сме да се во болница инфекција. Се во ова е доволно за констатација. Дедеш во болницата горе, ако си здрав болен, ќе ми спаднеш. Нечистоќа, лошо примео. До сега сите здравствени реформи очигледно не само што не го дадоа очекуваниот резултат, туку и работите ги направија полоши. Затоа што треба да прават, на менаджерите им кажаа пациентите. Треба повеќе осигурувањето да биде како што треба, не да плаќаме сега приватно. Повеќе школски кадар да има. Образование, јако добро образование, добри оцени од студентите и така натаму. Треба да се опремеше повеќе, бидејќи болниците се многу слабо опремени, едино тоа, прво е тоа, основното. Обавезно некои се не бават, тоа што болниците се многу слабо опремени. По аптеките има, ама треба и болница да има при мене. Ако ти идеш инекција ти става, треба си купиш инекцијата па да си ставиш. Ке има ли кој ова да го спроведе на дело е прашање? Зашто иако годинава, конкретно во Штипската болница, буџетот е зголемен, 70% од парите ќе завршат за плати. За пациентите остануваат само 30%, односно 2 милиони евра од вкупно 6,5.